47. 47. 47. Подготовка к поездке. Подготовки за патување. Подготовки за патување. Ти должен упаковать наш чемодан. Мораш да го спакуваш нашиот куфер. Мораш да го спакуваш нашиот куфер. Ничего не забудь. Не смееш ништо да заборавиш. Не смееш ништо да заборавиш. Тебе нужен большой чемодан. Потребен ти е еден голем куфер. Потребен ти е еден голем куфер. Не забудь заграничный паспорт. Немој да го заборавиш пасошот. Немој да го заборавиш пасошот. Не забудь билет на самолет. Немој да го заборавиш авионскиот билет. Немој да го заборавиш авионскиот билет. Не забудь дорожные чеки. Немој да ги заборавиш патничките чекови. Немој да ги заборавиш патничките чекови. Возьми с собой крем от солнца. Земи крема за сончање со себе. Земи крема за сончање со себе. Возьми с собой солнечные очки. Земи ги очилата за сонце со себе. Земи ги очилата за сонце со себе. Возьми с собой шляпу от солнца. Земи го шеширот за сонце со себе. Земи го шеширот за сонце со себе. Не возьмеш ли ты с собой карту? Сакаш ли да земеш патна карта со себе? Сакаш ли да земеш патна карта со себе? Не возьмеш ли ты с собой путеводитель? Сакаш ли да земеш туристички водач со себе? Сакаш ли да земеш туристички водач со себе? Не возьмеш ли ты с собой зонт? Сакаш ли да земеш чадор со себе? Сакаш ли да земеш чадор со себе? Не забудь брюки, рубашки, носки. Мисли на панталоните, кошулите, чорапите. Мисли на панталоните, кошулите, чорапите. Не забудь галстуки, ремень, блейзеры. Мисли на вратовръзките, каишите, сакоата. Мисли на вратовръзките, каишите, сакоата. Не забудь пижамы, ночные рубашки и футболки. Мисли на пижамите, ношниците и маиците. Мисли на пижамите, ношниците и маиците. Тебе нужны ботинки, сандалии и сапоги. Ти требаат чевли, сандали и чизми. Ти требаат чевли, сандали и чизми. Тебе нужны носовые платки, мыло и маникюрные ножницы. Ти требаат джебни марамчиња, сапун и едни ножици за ногти. Ти требаат джебни марамчиња, сапун и едни ножици за ногти. Тебе нужна расческа, зубная щетка и зубная паста. Ти треба еден чешел, една четка за заби и паста за заби. Ти треба еден чешел, една четка за заби и паста за заби.